И ова утро, друштво во студиото на Слободен Печат ми прави колегата Дејана Дуновик. Добро утро. Да започнеме со примирието. Она што сите не интересира е конечно тоа долго најавувано примирие на 49-тиот ден од војните. Му дојде ред од да војната. Од војната, му, од борбите, сакам да кажам. Но... Тоа е оваа конкретна војна, кој има војни, дефинитивно. Така е, конечно му дојде редот и од 7 часот утринава по локално време таму. Го, во 6 часот по наше, во 7 по нивно, така. Започна долго најавуваното и долго очекуваното хуманитарно примирие, кое предвидува денеска за 16 часот да почне размена на нели, овие заробениците. Од една страна 13 палестинците треба да пуштат денеска, 13 израелци од вкупно 245, ми се чини, остана кои се во заложништво од 7 октомври, кога Хамас нели го изврши оној терористички напад и ги киднапираше, а за возврат израелците треба да пуштат 50 на жени и деца од затвори за кои сметале дека се терористи, и тоа е тој договор формално правен кој нели неколку дена веќе неколку недели се договараше, а неколку дена веќе се води во светската јавност како некаков голем успех, но она како што секогаш и бива во вакви работи, така и во овој случај утринава започна примирието, меѓутоа израелската армија пушти сирени во над две населени места долж границата со Газа, со стравување, со предупредување до тамошните жители дека се можни ракетни напади од страна на Хамас. Се разбира се дигна тука една голема бука и врева, меѓутоа засега нема информации дека полетале некакви ракети, со што официјално би констатирале, нели, дека е прекршено премирието. Друга страна, може би и тоа еден трик на израелската армија да... Бидејќи војната нели се дозволено, па дозволено и тоа, дали е може би некаков театар. Дури примирие е дозволено, така па, а кој ќе им забрани, не знам сега. На Израел тешко може некој да му забрани, може само да му сугерираат, но не и да му забрани. Неколку минути откако стапи примирието, излезе официјална гласноговорник на израелската армија, кој ги порача на палестинците на Хамас да не се надеват, војната не е завршена, туку после овие 4 дена, тек допрво ќе дојде таа војна која ќе трае уште 2 месеци со цел Израел дефинитивно да го деинсталира Хамас од лицето на земјата. Отприлика со тие зборови би се изразил, бидејќи они се прилично одлучни да идат до крај. Така да Израел не велам дека треба или не треба, но реториката му е таква. Јас добивам впечаток она како ова е нужно зло, дај овие 4 дена да издржиме, да не напаѓаме, а после уште повеќе ќе ве напаѓаме. Од друга страна, Хамас засега не ги има списоците за тоа кого ќе пушти, што ќе пушти, како ќе пушти. Тие велат дека овие 13 луѓе ќе бидат пред се, што ќе бидат пуштени во 16 часот по наше време, одусто по нивно време, се извинувам, ќе бидат странски државјани. Некои државјани се веќе се навестува дека се од Русија, дека се платени некои воени авиони таму за евакуација. Ќе видиме што ќе биде. Едно е сигурно, Израел е оно што е добро во ова примирие, да кажеме, што овие 4, доколку се почитува, се разбира, што ќе може да влезат хуманитарните конвои да донесат храна, вода, лекови, сето оно што е потребно за еден нормален живот, и што овие луѓе таму ќе предахнат на некоја страна. Од друга страна, не е убав печаток од некој да ви кажу дека само да поминат овие 4 дена, тек допрво ќе ви се случи хаос. Така да, ова примирие нема никакво навестување дека ќе биде, дека ќе дојде до траен мир. Израел, ќе повторам, понуди една опција дека за секои 10 нови заложници, така, што ќе ги пушта Хамас покрај овие договорените, ќе го продолжува примирието за уште еден ден, сакајќи да се постави у позиција дека ги диктира на станите на теренот. Од друга страна, ќе видиме, Хамас покажа дека не е за подценување. Светот некако ги осудува израелската, да кажеме, дрска реторика која ја прават во време на примирието, а експертите во светот, а и кај нас, доколку ги има по медиуме, ќе треба да објаснат што е примирие, што е прекид на огнот, што е мир, што е траен мир. Тоа се некои
некои термини кои во денешното време веќе ја губат смислата на тоа дали е примирие или прекин на огнот. Повторно ќе кажам, тие луѓе таму веројатно уште многу ќе бидат во воени действија, а меѓународната заедница освен што направи некаков трик на траен на некаков мир, ништо друго не направи да дојде до конечно решавање на проблемот. Конечното решавање на проблемот се навестува подолго време, а тоа е сите се согласни дека очигледно ќе мора една палестинска држава да се направи за да се стават работите под контрола, нешто што Израел у минатото не се противеше, но сега се противи, а кабинетот на Нетанјаху се погласно најавува дека откако и официјално израелската армија ќе успее да ги заземе сите позиции во појасот Газа, планира да задржи подолго воено присуство, што значи состојба од пред 15 години повторно окупирани палестински територии. Да, не сакав да те прекина, ама едно од прашањата ми беше мене и мене лично, а верувам многумина ги загрижува токму изјавата на Галанд, израелскиот министер за одбрана, кој што некако убаво го кажа тоа, премногу дрско се однесува и загрижува оваа негова изјава. Што всушност сака тој да, каква порака сака да исплати со тоа? Мене ми е тешко што морам да кажам, но мене ми се чини дека на Израел не сакаше да има примирие. Нема одговараше да има примери, туку имаше причина како да се справи со Хамас, причина, оправдана причина, бидејќи се работи за еден страшен терористички напад, за кој не може воопшто да разговараме дали ова што го прави Израел сега е оправдано или не. Оправдана е акцијата, но начинот на која водат ми се чини не, бидејќи јас слободно повторно ќе кажам дека ова што Израел го правеше во Палестина, во палестинските територии, па не се сите Хамас таму, нели? Да. Кога некоја друга држава би го направила, би била бомбардирана. Алудирам на нашиот северен сосед, ако ги споредиме работите од пред 30-тина година, тоа е отприлика тој систем. Војската сака да ги смири барањето на луѓето кои сакаат независност, поради тоа имаше НАТО интервенција. Сега спомнувам за некои други. Значи, од друга страна, Израел ја има таа позиција, го има тоа влијание, има таа мок и сето тоа е окей. И ова ми се чини си најде конечна нова причина, но, не причина, оправдана причина да интервенира. Е сега, многумина во Израел се противат на оваа политика на партијата, односно на владата на Нетанјаху, каде што е и Галант. Тоа се едни воени јастреби кои начинот на решавање на проблемите го гледаме на кој начин би го решавале. Они имаат сега добра причина за тоа, значи да не го изведеше Хамас оној терористички напад, они немаше да ја имаат оваа причина, сега ти им ја дадоа причината, конечно имаат аргумент пред светот дека имаат зошто да реагираат. Од друга страна, Нетанјаху велат медиумите, но и ние што следиме, гледаме, не заглавиме во тие корупцијски скандали и веројатно оваа воена интервенција само му го пролонгира рокот на трајање во политиката, бидејќи гледаме како реагираат и израелците. Не сите израелци оправдуваат оваков тип на пресметка со палестинците. Збориме дека при пресметката со Хамас доаѓа дека се добива впечаток дека е пресметка и со палестинците. Во појасот Газа, па и во западниот брег, и секаде живеат цивили, живеат жени, деца, стари, болни, а некако трпат последици како сите да се Хамас. Нормално, Израел не може да селектира воени удари кој е Хамас, кој не е, но па премногу онака брутално влегува и ова што Галанд го најавува министерот за одбрана за 4,5 дена, кој ќе истече примирието, само дополнително прави еден страв, тензија и гнев кај останатите тие муслимански арапски држави, но и во светот, дека Израел дефинитивно ќе почне да ги крши и Женевските конвенции. Кратко е времето, има уште многу прашања поврзани како со Израел, Хамас и светот. Се гледаме од понеделник повторно со новостите од светот и регионот. Благодарам што и утринава беше заедно со нас.